Почитувани лото пријатели, добро вечер и добро дојдовте во саботното издание од играта на среќа Лото 7. Нова можност за вас да станете добитник на нашата премија, која што вечерва изнесува над 27 милиони денари. А тоа претворено во евра е околу 440.000 евра. Доколку сте се вклучиле во игра, бидете внимателни, а пред да ги извлечеме броевите, секако ќе ги поздравиме овие три прекрасни дами кои што ми прават друштво во нашето среќно студио. Добро вечер за вас и добре ни дојдовте. Госпоѓа Елизабета Лотич Микулец е вечерва претседател. Бети, дали можеме да започнеме? Дали е направена она потребна проверка? Па да, Маријана, сѐ е во најдобар ред. Добро вечер на сите гледачи пред сѐ. Како и секогаш и вечерва се погриживме за ова 56 кола. Така. Гледањето може да започне, на сите посакуваме многу среќа. Така, им посакуваме среќа и да се надеваме дека вечерва ќе го добиеме оној нов лото милионер, како што напоменав на самата најава, околу 440.000 евра изнесува нашата седумка. Одиме со џингл, а веднаш потоа можеме да ги извлечеме среќните броеви. Ајде за почеток да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 56-то коло е 3.343.560 денари. Има одиграно 111.452 лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1.671.780 денари и фондот седумка е над 27 милиони денари. Сѐ е подготвено. Топчињата може да паднат токму сега. Лото пријатели, ви посакувам среќа. Да видиме кои ќе бидат вечерва среќните лото броеви. Како ќе го стартуваме ова вечерашно лото извлекување, ќе дознаеме за кратко. Ние во исчекување сме на првиот вечерашен број, а ова коло го започнуваме со бројот 21. Запишете го бројот 21. Така, во исчекување сме на вториот број. Ќе потсетам уште еднаш, нашата седумка изнесува околу 440.000 евра. Одлична сума, многу нешта може да промени во вашиот живот доколку ја освоите нашата седумка, се разбира. Следниот извлечен број е бројот 11. Заокружете го бројот 11. 21 па 11, тоа се досегашните извлечени лото броеви, а ние продолжуваме понатаму, на ред е третиот број. Следниот извлечен број е бројот 28. Го извлековме бројот 28. 21, 11, 28. Одиме понатаму, на ред е четвртиот број. Следниот извлечен број е бројот 12. Го извлековме бројот 12. Веќе имаме добивки со четири погодоци, 59 четворки. Тоа е моменталната состојба. Верувам дека следниот извлечен број ќе направи некоја промена во однос на добивките. А петиот вечерашен број, драги лото пријатели, е бројот 2. Го извлековме бројот 2. Се зголемија добивките со четири погодоци и сега за сега имаме седум петки. На ред е шестиот број. Да видиме како ќе продолжиме. Следниот извлечен број е бројот 37. Го извлековме бројот 37. Многу добивки со четири и со пет погодоци. Сѐ уште немаме добивка со шест погодоци. Нам ни останува уште само еден број до крајот. Погледнете! Црвено топче. Е, баш ме радува што го извлековме црвеното топче. Зошто? Затоа што ќе имаме вечерва дупли суми на добивка. Следниот извлечен број е бројот 27. И со овој број го завршуваме вечерашното лото извлекување. Овој број не ни донесе добивка со шест погодоци, но затоа имаме многу петки и многу четворки, тоа добри петки, би рекла, над 14.000 денари. Ова се среќните броеви: 21, 11, 28, 12, 2, 37, црвено топче и бројот 27. Добитната комбинација за вечерашното гласи вака. За почеток запишете црвено топче, па потоа 2, 11, 12, 21, 27, 28 и бројот 37. Можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Така, Така, доколку ни е подготвен, се разбира. Извештајот ни покажува дека вечерва, како што напоменав, со шест погодоци немаме добивка, но со пет погодоци имаме 89 добивки со вредност од 14.207 денари, супер петки, и со четири погодоци имаме 1358 добивки со вредност од 600 денари. А во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 27.500.000 денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка, многу четворки и многу петки, и тоа дупли суми. Петката вечерва изнесуваше над 14 денари, а четворката 600 денари. Е, оние кои што не се најдоа на нашиот среќен список, нека не очајуваат и нека бидат постојано во игра, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Е, сега, пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, ќе погледнеме еден прилог. Сакам само да напоменам дека на 12 јули во средата се случи отворањето на нашето ново среќно место во центарот на Куманово. Ново место каде што можете да си ги уплатите своите седум среќни броеви или пак да одберете некој инстант лос од нашата инстант лотарија. Како помина отварањето, гледаме токму сега. Драги мои, ве поздравувам од Куманово, од нашето ново среќно место. Се надевам дека токму ова ново продажно место на Државна лотарија ќе донесе голем број на среќни приказни, а со тоа и многу среќни добитници. Токму тука ќе можете да ги уплатите своите седум среќни броеви за играта Лото 7 и да станете потенцијален добитник на најголемата премија во Македонија или пак да изгребате некој инстант лос од богатата понуда на инстанти од Инстант лотаријата. Ново среќно место на Државна лотарија и игрите на среќа. Повелете во новото продажно место на Државна лотарија во центарот на Куманово и предизвикајте ја среќата. Така помина отварањето во Куманово, а вчера го отворивме нашето ново среќно место во центарот на Тетово и таму можете да си ја пробате среќата токму со игрите на среќа на Државна лотарија. Можеме да го проследиме прилогот. Драги мои, ве канам во нашето ново продажно место во центарот на Тетово. Се надевам дека ова среќно место ќе донесе голем број на среќни приказни кои заедно ќе ги раскажеме. Предизвикајте ја среќата со Инстант лотаријата или пак со играта Лото 7 и станете потенцијален добитник на најголемата премија во Македонија. Државна лотарија, лотарија на народот, лотарија која создава среќни луѓе. Повелете во Тетово. Така е, предизвикајте ја среќата со игрите на среќа на Државна лотарија. Посетете ги овие нови продажни места. Едниот, како што видовте, се наоѓа во центарот на Куманово, а вториот наш салон се наоѓа во центарот на Тетово. Верувајте во среќата, затоа што само позитивните мисли носат убави и позитивни случувања. Е, ние сега стигнавме до втората игра Џокер. Доколку сте се вклучиле во оваа игра, бидете внимателни, како секогаш, така и вечера одиме со џингл. Така и можеме да се информираме за уплатата и фондот на добивки кога е Џокерот во прашање. Значи, вкупната уплата е 461.520 денари. Фондот на добивки е 230.760 денари, а вечерва премијата на Џокерот е 1.773.919 денари. Сѐ е подготвено, топчињата може да паднат токму сега. Џокер пријатели, ви посакувам многу среќа. Да видиме кои ќе бидат вечерва среќните Џокер броеви, што ќе ни донесат истите. Извлекувањето заврши, а вие за почеток запишете го бројот 2. Првиот број на Џокерот е бројот 2. Вториот број на Џокерот е бројот 8. Па потоа запишете 0. Запишете го бројот 4. Запишете 0. И како за крај го имаме бројот 2. 280402. Ова е комбинацијата 280402. За кратко ќе го имаме неофицијалниот извештај и ќе можеме пополека да привршуваме со вечерашното лото издание, а извештајот ни покажува што? Дека со четири погодоци имаме три добивки со вредност од 9872 денари. Со три погодоци имаме 18 добивки со вредност од 1645 денари. Со два погодока имаме 277 добивки со вредност од 107 денари и со еден погодок имаме 2756 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло нашата Џокер премија ќе изнесува над 1.800.000 денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Среда и сабота сме со вас во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. До видување, Македонија.